На 16 месецов, около 11 часот и 45 минути, во влез од сграда на улицата Партизанска во Штип, непознато лице со употреба на физичка сила ја одзел ташната на 78-годишна жена од селото Таринци Штипско, во која имало околу 10.400 денари, парични средства и лични документи. Од физичкиот напад, оштетената паднала и од падот се здобила со тешка телесна повреда, констатирана во клиничката болница во Штип. По преземени мерки и активности од страна на полициски службеници, утврдено е дека се работи за 34-годишното лице со иницијали ДЖС од Штип,